По 5 одиграни кола во втората женска фудбалска лига, екипата на Кочина на врвото од табелата со максимални 15 бодове на своето конто. Поранешниот шампион на Македонија има 5 побојди од исто толку над Превери, а има и 2 бода повеќе во однос на Вардар кој е втор со 13 бодови. Двете екипи ќе ја водат трката за првото место кое директно води кон првата женска фудбалска лига, а исто така водат борби за тоа кој да го има најдобриот напад и најдобрата одбрана. По 5 одиграни над Превери, Кочин има постигнато 42 погодоци, а пак Вардар има постигнато 43 погодоци, додека пак двете екипи имаат примерно по 3 погодоци. Во трката за места кои водат кон фудбалската елита, на Македонија ќе се вмеши и поранишниот прволигаш од Охрид, екипата на Билјани Извори која е на третото место со 12 бодови. Веќе се прави пресек на табелата со тоа што овие три екипи практично ќе водат борбата за првото место кое директно води кон прва лига и второто место кое води кон баражот за можен влез во првата лига. На четвртото место на табелата е Плачковица од Радеж кој има 7 бодови, а потоа следува победа во Ландо со 5 бодови. На шестото место на табелата е Порочот Македонски Брод со 4 бодови, а пак дебитантот Слободен е предпоследен со 1 бод на своето конто. Без бодови со катастрофална статистика на дното е Борецот Велес. Главен фаворит за првото место и за директен влез е Кочни. Поранешниот освојувач на Купот на Македонија во женска конкуренција го има на извучниот тим составен од искусни фудбалерки и репрезентативки, па повеќе од јасно е зошто е и главен фаворит.